проблем се соочуваат 40% од останатото население, што говори за можни дискриминаторски практики врз ромското население. Исто така, ромите во помал процент знаат за правото на рефундација на средства за купен лек, кој што постои како право од Фондот за здравствено осигурување. Меѓутоа, дури и кога го искористуваат ова право, на ромите во помал процент им се рефундираат средствата за купен лек, за разлика од останатото население. Како илустрација, на 65% од ромите кои поднеле барање за рефундација, истото им било одбиено, за разлика на 30% од останатото население на кого им било одбиено ова барање за рефундација. Секоја аптека има месечна финансиска квота за лекови покриена од страна на Фондот за здравствено осигурување. Кога се потроши таа квота, аптеката веќе не може да издава лекови на товар на фондот. Во ромските заедници, особено не сите роми се подеднакво погодени секако. Најпогодени се најсиромашните роми и оние кои што живеат во најлоши социоекономски услови. Потребно е истите луѓе да се информираат за своите права, односно кои лекови им следуваат препишани на рецепт, како може да си го остварат тоа право, како може да го остварат правото на рефундација за лекови, за останати медицински помагала и слично, и како да постапат доколку не им биде овозможено, им биде ускратено одредено право.